Младите за руралното вклучување, вака е насловена 9-дневната размена на 20 на луѓе широм Европа, кои во рамки на активностите на младинската мрежа Blue Sky од 15 до 23 август повторно се во Делчево. Главната цел на младите лидери од Србија, Холандија, Велика Британија и Македонија, покрај руралното вклучување, ќе биде и одличната дружба пред се. Секоја држава на проектот ја представуваат 5 млади луѓе, 1 лидер и 4 учесници. Ова па темата е рурални младински прашања. Имаме учесници од 4 земји, Македонија, Србија, Англија и Холандија. Тука сме 9 дена, значи од 15 до 23 август. Дечките ќе истражуваат надвор, ќе излегуваат во Делчево, ќе се запознаваат со македонската култура, ќе видат како ќе прашуваат прашања, како е економијата, како е развитокот, кои се можностите кои младите ги имаат овде. И да, се е поврзано со ова прашање. Да, јас сум изузетно задоволен, заправо страшно волим Македонија. Јас сум многу задоволен, ја сакам Македонија, програмата е многу добра. Мислам дека ова е прилика младите луѓе да се дружат, разменуваат искуства, поготово во темата руралниот развој и младите во руралниот развој. Многу се забавувам, учејќи различни култури и различни активности кои досега навистина доста добро се одвиваат. Значи проектот е премногу добро организиран. Членовите се сите задоволни и се надевам дека и преостанатите 7 дена ќе ги поминеме исто како што ги поминавме овие 3 дена. So it's the third day we're in Macedonia already and I really really like it. Трет ден како сме во Македонија, ми се допаѓаат различните култури, различните јазици, можеме навистина многу да научиме едни од други. Проектот се очекува во овие неколку дена да ги спои младите луѓе со различно потекло, со цел да ги зголемат своите вештини и способности, потребни за младинското лидерство во локалните и руралните средини. Преку дијапазон на неформални едукациони методи, дискусии и креативни активности, учесниците ќе се едуцираат за проблемите со вклучувањето во заедницата и еднаквите можности за социјално исклучените групи, посебно младите луѓе во рурални области. По завршувањето на овој проект следува новата тренинг програма во организација на младинската мрежа Blue Sky и AEG Скопје, која овој пат ќе биде насловена «Дозволи светот да те запознае».